Заблуда е дека биоразградливите кеси се еколошки. Ова е ставот на иницијативата за ослободување од еднократна пластика. Оттаму наведуваат дека наместо подобро решение, тие се дополнителен отров за почвата и затоа инсистирањето на нивно користење не е најдобрата опција за животната средина. За поголема убавина на звучност го викаат биоразградливи кеси, реално се пластични кеси со адитиви. Значи, ако самите пластични кеси се штетни за околината, ја загадуваат околината и после го нарушуваат нашето здравје, така наречените биоразградливи кеси кои се користат и се дозволени во Македонија, се со дополнителни адитиви кои дополнително ја влошуваат нивната штетност, ја зголемуваат нивната штетност. Биоразградливите кеси се разградуваат под природни услови, како што се допир со почва или песок, или пак под специфични услови, како што се условите на компостирање или услови на анаеробна дигестија или водени култури, предизвикани од дејството на природни микроорганизми, како што се бактерии, мувла и алги, а на крај целосно се разградуваат во јаглерод диоксид и метан, вода и минерализирани неоргански соли, што елементите ги содржат.